Мене исклучително ми се важни фестивалите, заради тоа што ми дале многу голем поттик за да се движам понатаму. Струшки вечери на поезијата ме номинираа за Европската платформа Версополис, Скопски поетски фестивал и Поетска ноќ во Велестово, од друга страна, ми покажаа колку е важен третманот на младите автори, ми дадоа една поддршка и поттик за понатаму, за излегувањата надвор и комуникацијата со интернационална некоја книжевна заедница. Сум учествувала на поголем број фестивали овде и надвор и овие искуства овде ме поттикнале и иницирале понатаму да тргнам во една насока на ценење на надворешните искуства. До сега бев два пати во Германија, еднаш во Хрватска. Да речеме дека сите три искуства биле исклучително важни и значени за мене. И можам да правам споредба на ситуацијата надвор и овде, ама одам со една благодарност дека како искуства ми носат многу, мислам дека ќе ми донесат многу голема свесност во однос на тоа како сакам јас да се развивам и како сакам и да се, да речеме, да се движи некој тек во однос на она што јас го пишувам. И секако таа комуникација на автори, особено надвор од земјава, е неверојатно важна и таа мрежа која поттикнува фестивалите, без неа мислам дека многу работи би биле пропуштени.